Почитувани, добар ден на почетокот сме од емисијата Очи во очи на телевизија 24, а предлог тема за денеска е од областта на економијата, а всушност е од областта на се, на обстанокот на битисувањето, што би се рекло. Поводе извештајот на Меѓународниот монетарен фонд, според кој инаку од октомври 2024, значи најнов фискален монитор, кој покажува дека глобалниот јавен долг е многу висок и всушност е тоа и предупредување од ММФ. Извештајот покажува дека идните нивоа на долг би можеле да бидат дури и повисоки од прогнозираните, а стабилизацијата бара многу поголеми фискални корекции од моментално предвидените. Фискалните изгледи за многу земји, затоа што ова извештај е глобален, дотолку и полошо, значи воопшто во светски рамки е лошо, имајќи предвид пак и дека ние сме на некој начин и може би на секој исклучив начин и тоа како сериозен зависник од долгови за сами и за индивидуално, тешко дека не бива, а во исто време и толку сме задолжени што треба и да враќаме нешто, а особено пак како состојбите не се добри и таму од каде што зимаме, тогаш и тие ќе си го бараат своето, а само уште помалку ќе бидат во можност или подготвени да ни дадат. Значи, се вратиме на извештајот, фискалните изгледи за многу земји би можеле да бидат полоши од очекуваните поради три причини. Силни притисоци за трошење, неоснован оптимизам во проекциите за долгот, а оние проекции за долг кои ете и ние ги имаме, колку се основани или не се основани, и голем неидентификуван долг. И ова, ете, звучи нешто што може би го има кај нас, може би го нема, но како и да е, многу работи се неидентификувани кај нас. Отчет, одговорност и така натаму нема, така да сето тоа е како непознато или онака коса црта може да се стави во тие ставки, исто како и неидентификувано. А што ме неидентификувано, што ме нема отчет и слично, тогаш сигурно дека е загрижувачко, не е нешто што е за фалење, имено за фалење. Ако е нешто за фалење, тогаш и тоа како се фалат, дури и кога не е толку за фалење, а што нема толку, нема транспарентност, делумна или целосна, тогаш јасно и дека е далеко од тоа за фалење. И сега во тој контекст, значи, извештајот на ММФ вели дека глобалниот јавен долг е како темпирана бомба, па како се справуваме ние со сите овие фискални ризици, односно со нашите задолжувања, имајќи го предвидете и кредитот сега и дополнителните, но и предходните задолжувања и јавниот долг, но и секако оној економски раст, кој исто така, според ММФ, е и тоа како песимистички, имено токму подноси на војната во Украина, ММФ смета дека ќе продолжи трендот на зголемени економски, социјални и хуманитарни жртви, најмалку до крајот на 2025 година. И ако на тоа се додадат проекциите на Светска банка, представени токму во редовниот економски извештај за Западен Балкан, предвидувањата се дека вкупниот економски раст на земјите од Западен Балкан, Албанија, Босна и Херцеговина, Косово, Македонија, Србија и Црна Гора, ќе достигнат 3,7% во 2025 година, што представува нагорна корекција од 0,2%, значи ништо, на статистичка грешка во траги, што би се рекло. Со други зборови, значи, во најдобар случај иста ситуација. А ако се, велам, додадат сите овие ризици на кои укажува извештајот, а тоа е токму дека земјите, се враќам на ММФ, извештајот на ММФ, дека земјите сега треба да се справат со должничките ризици, со внимателно дизајнирани фискални политики, кои го штитат растот на цените и ранливите домакинства. Ајде, така што да речеме, нема да се прошири еден час ефтина струја или ако се прошири, ќе се изгуби ефтината целосна од 9 часа.
мислам каде да се заштити заштитата на ливите домакинства и како? Ова на што укажува извештајот. Односно, истовремено да се искористат придобивките од циклусот на олабавување на монетарната политика. Ете, сето ова, како една констатација глобална, која покажува и навистина едни глобални сериозни ризици од крахирање на целиот систем. Ако е тоа локално, Македонија, земја од соседството и слично, тоа е опасно за државата, за оние кои се таму, но системот е во принцип стабилен, глобален, особено што тоа не е ниту светска, ниту дел од светска, па ни практично ни регионална та економија, барем ете овие земји не се толку суштински од Западен Балкан. Меѓутоа, кога имате ваков извештај, ова е сепак системски, глобално, и а при тоа ние сме и тоа како нераскинлив дел, практично врзани садови, и во исто време и тоа како сериозно, ете, проблематични, гранични, токму по однос на сите овие аспекти, јавен долг и се тоа на што го предвидува и на што предупредува ММФ, но и Светска банка, а имено да, Светска банка, токму вели, и ова, она што спомнав пред малку, да, позитивен раст, корекција од 0,2%, па што реков, ете, практично во најдобар случај ништо. Токму еве сега и го гледам заклучокот од извештајот на Светска банка, кој вели и покрај позитивните изгледи, регионот е се уште ранлив на повеќекратни ризици. Токму тоа е. Значи, а ризиците вклучуваат забавување на глобалниот раст, зголемена инфлација, политичка несигурност и екстремни временски настани. Ете, ова е темата, значи, економија, а сепак и тоа како суштинско за функционирање, и човек ќе види дека, ако погледне подобро, ете, без ова се паѓа во вода тогаш. И кој е, што е, и етнички аспекти, што кој сака, ако крахира овој систем, едноставно нема функционирање, особено во ете, една таква констелација во која ние и повеќе од длабоко сме загазиле во тие долгови. Па ете, во овие 30-тина години добро се работело на тоа, за да имаме и ете, добар долг, за сега на неизвестно воопшто на колка врок тоа би можело да барем се ублажи и намали, и да биде релативно инертно онака за нас. Сега сме токму ова, како што вели извештајот на Светска банка, ранливи. Регионот, особено пак и ние. 6091-924-925 се телефонските броеви. Ете, што мислите околу ова? Имаме ли и стратегија, и идеја, и план? Особено, ете, интересно сега, веќе 4-5 месеци, нова влада, ете, планови со кредитот, капитални проекти, па сето тоа, значи, да сврти нешто, да додаде, да не бидат само земени пари за да отидат некаде, туку да донесат зголемување, како што и ни, во што всушност и не уверува и владата, односно ресорните министри, дека ќе го зголемат економскиот раст, БДП-то и така натаму. Да, ги спомнавме телефонските броеви, еве да го поздравиме првиот гледач и ја отвораме емисијата официјално. Повелете. Ало, добар ден, повелете. Добар ден. Добар ден, ве слушам, повелете. Видете, да. Ова фискализација потекнува од домаќин лук и недомаќин лук. Аха. Ова фискализација има центрифугална и центрипетална, кој разбира што е едното, да, што е другото. Да. Значи, внатрешно работење домаќинско, тоа е центрифугална. А раситништвото и расфрлањето надвор, тоа е центрипетално. Е сега, јас не можам да се помирам за овие пари што доваѓаат од Мађарска.
се разврлат така, од рака. Како некој да сее пченица за да му роди нивава и земал да посее. Ама нивава целата камење. И он сее сгора пченица и чека да израсти, да жнее утре. Нема камење. Ете тоа, овие пари што ќе се фрлат по општинјето, тоа ќе родат. И друг пат сум кажал, за се смичиња, за брздичиња, за тротуарчиња, за оварат, од тука ќе се вратат тие пари назад. Тие треба да има бенефит, треба да заработи државата дел и дел од тоа што ќе се работи да се отчита. Целата работа е во самите нас, колку сме способни планджи да водиме сметка до милиметар за се и се што. Да нема растур, да нема кражби, да нема растурање. Ова пашибузлук е направено и овие пари мене не знам вака како земат кредити, а не размислува никогаш не кажа како ќе се вратат тие назад. Од кој побуди, например, ќе се роди нешто да никне од тие пола милиарда колку се зема. Така, да, благодарам за сега да е толку. Ве поздравувам, добар ден, повелете. Епа, добар ден, еве го мојот бенефит. После долго време абстиненција, јас како Диме се јавувам... Тој не бев сигурен, велам да... Вие сте сепак, да, повелете, да... Повидете, јас... Добро сте, значи, се во редије, абстиненција била, но не... Не. Посакувано од мене лично, знаете што е трагедија? Некој да абстинира, ама природата така го обдарила. Па многу млади овде се јавуваат, абстинираат од нешто друго, што треба да има секојдневни потреби, убави потреби, они ќе се запорат во соба, па и се јавуваат овде. Па дури еден возрастен, па јаден 500 книги имал. Знаете, па тие треба малце да абстинира, затоа што не е згодно нивните се фалење со книги. На времето книгите, знаете како ќе дава на кредит. Него во врска со темава. Вие рековте како да се заштитиме од што? Од темпираната бомба? Па ние секојдневно ја имаме. Без разлика на кое е поле од живото денес. Секојдневно ја имаме. Гледајте ја најголемата загрижувачка фор ова е бомба. АНБ. Па почитувам водител, знаете ли што значи во другите држави таа институција? Ако во таа институција еден, двајца влегнат руски шпиони, отиде државата. Мене ми е побитна таа институција него темала. Темала некојаш после 10 години ќе се корегирала. Ама и за тоа сум многу загрижен. Затоа што овој шпици грачов лидеров на ДПМН со лажни некои податоци, информација, оптимизам, ние ќе се сведеме на 0,2% ПДП. Да знаете. Благодарам. Благодарам, поздрав, до слушање, повелете, добар ден. Здраво. Здраво, повелете, добар ден. Па мајка пара... Барашката дајна со тие Блек Рок, тоа ми такви компанија што се на нив. Сега, шанса пари, а сега се гледата на тој петродолар, што ми кажат, прибедеки на нереални основи се шанса таа пари, без покритие, без ништо, значи. Сега, сите ќе го бомат, значи сите што одужеле пари, враќаат долари. А доларите ќе бидат куп хартија вратени назад на Монета или Светска банка. И нив не им треба враќање куп во облик на доларите, што ги они самите емитирале, што ги давале како кредити на овакви држави како наша параскин при серија води салата. Нив им одговара, по можност да се врати тоа, у нешто опипливо, нешто по-рода, по-рода. Било што, па, дали ќе биде тоа, како Срби, негоре, што имаат проблеми, речиме, со литиум, со тие, како си каши таа фирмата, нека е шпанско име, шпанско име имаше нејдно. Нико така ми се веќе, биде ги тие блок роки, и си бе да сакам, си крајната, си земја да слушат за своји потреби.
ама ти изјалови да баш напреди само најголемата Руска војска е баш у тие туни, каде што Брок лапал земја на Ишпари, таа хартијата што имал таму на украинците. И сега не знаа што да прават кинзите, стално им прекат тие обидници таму. Сега и ние се мораме, ние не имаме друга опција, мораме да бачаме, нямаме ништо што да понудиме на хартијата што ќе ја вземе, но што ќе ја бачаме друго. Поздрав. Благодарам, поздрави до вас. Добар ден, повелете. Добар ден и со поздрав до тебе. Благодарам, поздрав до вас, повелете. Аве, таман си зрадува, реков, Диме, читал книги, дури беше отсутен, ќе каже нешто паметно, оно ништо, джабе. Не бива што не бива тоа. Книги се за читање, не се за библиотека за украс. Можеш 1500 да имаш, ако не ги читаш, джабе, исто ко дрва да чуваш дома. Ето, толку да објаснам околу книгите. Ова долгот, никому ништо. Цел свет должи. Од секојаш должи или ќе должи. И знаеш како вика нашиот народ? Памете зима, будала давано заем. И знаеш кога ќе должи некој на некого, му должи многу пари, например, и сега треба или да губие, или да му помогне. Ако губие, отидува парите, така? Како ќе ти ги врати? Така. А вака, дай му уше некој евро, нека се подопре и може ќе ти врати нешто. Ако го уништиш, немаш ништо. И така, и нас, што ќе ни направи? Што ќе ни зеле? Грците 300 милиарди туѓа? Полека им простија, никому ништо не ги се сунчат, си јадат салатички, си пијат узо, овие што се малце понепаметни у Германија, рмбат, им даваат пари и така. Така да не е страшно ништо, а лошо е што ние ги имахме овие пред тоа, малце повише на заглавија него што треба, сеќе ни треба малце подолго време да се оправиме, ама добро е, на прав пат е мислости, има јака стратегија, се гледа очигледно. Така да и да не се секираме, има и резервни варианти, и што викаат овие руски пари, кинески пари, имам еден пријател работи на карго во, на Луфтханза во Германија, теја беше дојден, све вика руски производи стигаат и само етикетите ги вадиме, лепиме други производи. А така да само ние не смееме со Русија, така и со Кина, ова други ве може. Затоа зимај пари, живај, благо. Добро, кај нас останува влијанието, а таму производите. Добар ден, ви благодарам секако. Повелите, да, добар ден. Добар ден и убав ден. Убав ден и вам повелите. Ова не е ништо ново, од кога е месне. Знаете како, истолку банки веше ми минат пари. Снимете, земи си, толку на рати ке врати. Земи си, земите, и ке те потажат. Америка дужи трилиони. А е, весите ли кад најбогата и вака. Значи, ајде да нека кажам колку трилиони не или не некој таму два бужета или колку. Така да, ова е само страшно што ние што ќе треба, ние. Ние нема ли да ги враќаме, кој знае кој ќе ги, кој ќе ги враќа, кој ќе дојде на ред. А име мест, па име мест е, нема она, от тоа живе, ако ми ти нуди, значи да се заглави, от што ќе живе. Име мест, па тоа живе. И тоа треба да го знаеме. Или кој е че предходниот? Кога ова е Грција? Цел живот дворим е должен се ко Грчка. Ја дете памтам кога рече должен се ко Грчка, ако некој е должен. Значи, од дете, да не да пизме колку години. Па е веќе обстанува, нема индустрија, ајде има туризам, и други работи. Пруза да еден куп на острови, ние ве гледате што прва сега Грци да не приста ништето, оружието проја ја не спаќе до неја, значи ние го пуштаме, и им на Грчки, на пристаништето грците, извинете што цар, штрајкуват неќе да го пуштат. Значи, некој обека протула кај нас, ајде транзит на ова, ама зашто грчкото пристаниште е кинеско? Значи, на Кина е грчкото пристаниште. Така да тука е работата многу, многу повемна и поголема откако ние, ние што мислиме. А ММФ ќе се заглави, кој не заглави? ММФ колку години, предходните сите ко беа ММФ. ММФ, ММФ, значи дибидусне заглавија. И нима што сега ние овако да се, да се плашиме. Имало руски шпиони. Па добра, овие еврејски шпиони што се овдека не се страшни. Значи ја не можам да сазам како. Значи сите, значи нема контраразузнавачка служба во светот, што не е во Македонија, во Скопје. Сите го знаеме тоа. И... Благодарам, поздрав до вас. Добар ден, повелите. Добар ден, Исо. Поздрав, добар ден. Па вака,
Знаеш кој јавуваш најинтересен ми е? Ова преспанските цела, тамо памет продам. Место диде езерото му побегна цело преспанско езеро, место диде таму да помогне да го држи таму преспанското езеро и ми избега на крај Бавијаниш. Цело езеро. А он памет продам. Е, сега смиделе на прав пат. Како прав пат, како? А, Исо, грчкиот долг е друг долг него овако, нашиот долг. Нашиот долг го направија политичарите, што цел долг влезе у нивните джепови. А грчкиот долг влезе и у народот, и грчкиот народ. Грчкиот народ. А каде? Ја, например, кој обичен граѓанин од ова кредитиве, ништо немам корист. А грците имаат доста. Знаеме каков долг беше тоа, дека на генералот пензијата ја взимаше и децата, така? Децата ја взима на генерал, некој починат пензијата и децата. И значи, тој позитивен долг бе. Е, сега Исо, вака Црна Гора беше задужена на Кина милион, милиарда и нешто. Па не знам дали ја знаеш таа ситуација, сакаше Кина да име земе земјата, држава, дел од земја. Па не знам како исплачи. Грчка бараше од Европска унија помош да го врати да имат нешто така. Па ништо не сум прочитал како испадна ситуацијата. Сите пари тие ова што кредити ги зијаме завршуваат у джебовите на политичарите, нека се свести овој народ. Исо, поздрав, па Стрмката почна да јаве. Е, тоа се убави вести, значајни, благодарам. Ве поздравувам. Да, но добро, значи, токму нашиот долг кон надвор, но и состојбата наша внатре. Она што треба да го сервисира тој систем монетарен, фискален, односно институциите, како за пензии и така натаму. Еве, председа, речеме, за пензии. Тоа не е нешто... Кај платите има труд, ако е производство, па би требало да даде производ, кој потоа треба да донесе пари. Особено кај, значи, зато велам кај пензиите, кои всушност се финансирани од работниците, затоа е тој задолжителен пензиски фонд, посредно всушност за себе, кој работи сега, всушност работи за пензионерите, а идните поколенија треба да работат за него кога тој ќе отиде во пензија. Е, сега состојбата каква е? Значи, едно е сите оние, сите тие проекции кои ни ги даваат или, не знам, проекти, планови, пораст на пензиите и така натаму. Друго е каква е состојбата во касата, во државната каса. Значи, може ли да се случи утре, па, еве, нема пари, како што токму на тоа и се сведувајте, и тоа кажа, или клиничка смрт, финансиски празна каса затекнале и слично, и добро, не е ништо ново, го слушаме тоа наназад. Со години, со децени, но токму затоа, еве, и се објаснувањата и околу неможноста да се зголемат платите, пензиите, односно минимално зголемување, едноставно нема пари. Ете, со наставниците, со се едно, како и да е. Така да, каква ни е состојбата во контекст, дали може да се дојде до тоа да наспроти сите проекти, планови, ветувања и слично, едноставно се дојде во ситуација да не може да се сервисираат тие обврски. Затоа што сигурно е ова што кажа гледачот, во джебовите на политичарите и така натаму. Ако дека од джебовите нивни ништо нема да излезе за да се пополни таа дупка. Тоа никој од нив нема да каже, како што и не вели ни вака, само вели ние најдовме празно. А каде е тоа, нема ништо, никаде пари не сме виделе, нели, и рекет и така натаму. Само е констатацијата дека е празно. Отчет нема за тоа празно, потрошено е за ова, за ова, за ова, ете овде, за проект тој, почнавме проект таков, па еве, се покажа неуспешен проектот, но плативме. Отидоа пари за тоа, но, ете, не се направи. Но еве го отчетот. За ова, ова, за она, туку едноставно нема пари, затекнавме таква ситуација. И никој не вели, ако извадиме ние од милионите наши.
туку нема и што да ви правиме. Е, тоа е како состојба, така да она што го дискутираме, да, во ред, добро е, а што ќе ни направат, тоа е во таа релација, тој подтекст со овие надворешни обврски наши, но што со ситуацијата внатре, ако немаме, што ќе правиме тогаш ние и што ќе правиме со нив, ако само ние соопштат веста дека нема. Надвор должиме, не ни даваат повеќе, а внатре немаме, затоа што празна е касата, а од джебот наш да дадеме, никој никогаш ниту направил такво нешто, ниту ќе направи, тоа е едносмерна релација која и довела очигледно за таа констатација дека е празна касата. А никој не вели каде се парите. И лошо направени проекти треба да има отчет. Инвестиравме во тоа, сгрешивме, пропадна парите. Нема. Само празно. Повелете, добар ден. Добар ден, почитувани. Да, почит, да вас повелете, добар ден. Поздрав за телевизија 24. Благодарам, поздрав до вас. На времето кога истражував за економската историја на СФРЈ, зошто заврши со граѓанска војна, заврши со граѓанска војна заради долговите, а зошто настанаа долговите? Е, тоа е многу интересно прашање. Вие сигурно се сеќавате на Бранко Миколич и како не, да. Милка Планинц. Планинц, да. Е, така. Откако ни замина на онај свет нашиот величествен бравар, премиери беа Милка Планинц и Бранко Миколич, измеѓу периодот додека дојде Анте Маркович, и тогаш беше банкротот на СФРЈ. Е, сега како дојде до тој банкрот? Некој си шеткал во странство со амерички, англиски, ватикански државници, во следна емисија ќе се јавам, ќе ви ги кажам датите и средбите, за да си зема кредитчина. Меѓутоа, видите, кога земате кредит, можете да го трошите на два начина. Првиот начин е да обезбедите стопански пораст. Вториот начин е да одржувате луксус, односно неодржливо ниво на стандард. Е, сојузот на комунисти одлучи да го прави во второто. И затоа заврши така СФРЈ. И со тие нули потоа таа деноминација и така, така да. Видите како се сеќавате, па не само нули, имаше боновен систем, имаше рестрикции, да, имаше тоа, редици за црн леп и така. Тоа беа тие пропратни појави, колатерална штета, да. Така, така. Значи, долговите постојат на овие простори долго време. Тоа ми беше муабетот, но и дури кога некој го одржува долгот или го прави долгот, разликата помеѓу ВМРО и СДС, а некои ме лажат дека се исти, која е? Кај ВМРО, дури да земат кредит, можете да го видите. Например, Скопје 2014. Кај СДС не можете да видите ништо. Например, СДС направи невиден клинички центар. Никој не може да го види. Зошто? Затоа што го нема. А парите оти? Благодарам ве, поздравувам. Добар ден, повелете. Добар ден. За следниот гледач, што ги погледнеме рекламите. За кратко се враќаме. Одиме понатаму со емисијата Очи во очи, зборуваме за јавниот долг, како глобалниот, така и кај нас, какви се состојбите и како се справуваме со нив, имаме ли стратегија, план за зголемување на економскиот раст, БДП-то и како да ги го враќаме она што со години сме го земале, па се наакумулирало на вистина доста. Така што, барем во проценти е јасно дека се приближуваме до границата кога и нема можеме повеќе да земаме, доколку не почнеме да враќаме, односно да ја намалуваме таа температура, така се каже под наводници, некако веќе блиску сме до црвено, мора малку и да се одмори, да се разлади ете таа, тој фискален двигател, мотор. Добар ден за следниот гледач, повелете. Добар ден, дали сме? Да, вие сте, повелете, добар ден. Благодарам. Вака, ова е за жалење, значи со ова наше глобално задолжување и не ова јавен долг дека ќе видиме до црвената линија, ја ми се чини дека ја имам и поминато веќе таа црвена линија, а тоа е резултат на тоа што ние и бираме политичари кои што го трошат нашиот вложен динар. Значи, и се располагаат како да е нивни, не размислувајќи дека тој динар е за сите нас и треба државата да оди напред. Меѓутоа, тие значи, рачунат исклучиво за нивните потреби. Кога би било како во Запад, што е
Политичари се ова сите они кои се богати, кои што не се зависни од платата, кои што значи работа за имиџот, значи да бидат во политиката, но личниот доход покриваат од своите фирми од каде што се дојдени. Кај нас само четворица, јас бар знам четворица, кои што се откажале од личниот доход, нема да ги спомнам имињата, се откажале од личниот доход, да одат во добротворни сврхи, а нашите политичари исклучуваат тоа. Е, се прашувам како ќе го враќат општините долго. Немаат фабрика, немаат производство, немаат ништо. Второ, што, значи, голема грешка е да им се даде на општините, не на општините, према проектот што го дале на изведувачот, ќе му се, како ќе се изведуваат работите, така ќе им се дават тие пари директно на изведувачите. Ако се дадат на обштините, тие пак ќе отидат во джебовите на политичарите и ќе државата ќе биде куса. А секако тие пари се пропаднати, вместо да бидат вложени во индустријата, во стопанството, значи да од тоа да видат бенефит, што се вика, и стопанството, и граѓаните, и сите ние. А вака на овој начин, како што значи, има зрамислено господин председател, жал ми е. Така, истече времето. Благодарам. Поздрав до вас. Добар ден, повелете. Добар ден, почитуван господин Исов. Поздрав, почит, повелете. Поздрав до тебе, поздрав до вашите гледачи. Е, благодарам, повелете. Ме слушате? Да, слушам, слушам. Поздрав, да, реков. А, повелете. Добро. Да. Види, прво, на првата тема, ќе кажам еден господин, секогаш центрот на Република Македонија ја спомнува, од која ќе се јавам јас. Не знам што толку му се допаѓа, ма не ме знае да ме види на слика, може би нема да ми така да зборува. Меѓуто ете така, еве ако сака да се изборува по темата, да не ме спомнува. Затоа што може да предизвика контрареакција, па јас нешто да кажам полошо и така да не искушиш и двајцата. Само ќе кажам са за МВФ. МВФ, затоа Народен монетарен фонд, тоа фонд е за да дава пари. И сега глобалниот јавен долг, јас ќе кажам неколку примери за долг. Америка е должна многу пари, а има буџет од 3,3 трилиони долари. Значи, буџетот, тоа се милиарди, да знаеш, не сите го знаете тоа. Еве сега една држава нас ни даде 500 милиони, дали се дојде и не знам, важно, ВМРО, ете таа се вика Унгарија или Мадарска, Будимпешта, главен град, Пешта и Будим, па кога, знаеш, Дунав, кога почнале мостови да се прават, па се споиле тија Пешта и Дунав. Ова да и... Бада, со оние мостови, така, со Синджири. Така, и сега, вака ланци, да кажа, тебе, тија 500 милиона ни даваат да спари, а тија 500 треват име 750 за 14-15 години. Секој што дава кредит, господин Исо, е добар, подобар него тој што го взима кредит. Јас се кажам уште нешто. 2006 година најавниот долг наш беше 1,7 милијарди. 2017 кога остави ВМРО беше 4,7 милијарди, сега е 8,7 милијарди. Кризата го направи своето, меѓутоа ние не сте толку задолжете. Таа Унгарија, господин Исо, е должна 140 милијарди долари. Поздрав. Така, ви благодарам. Ете што модите со цифри и сад колку должи така натаму. Еве и прецизно во рамки на извештајот на ММФ, а тоа е дека се очекува тој да надмине 100 трилиони долари или околу 93% од светскиот БДП до крајот на оваа година. Ете колку е глобалниот јавен долг. Па и од таму се тие тогаш констатации, формулации дека е како темпирана бомба и така натаму, дека земјите, секоја со своето, треба да почне да се справува сериозно со должничките ризици. Добар ден, повелете. Добар ден. Поздрав до вас, повелете. Сега се јавам од центарот на Македонија, од Кавадарци. Па да, добро, ете центар и Кавадарци и Чашка, добро. Сега вака и со. Поширокиот центар, да. Парите се у Луцу Дурдјуев, у Бранко Тревенковски, у Груевски и у Заев. Значи, тие пари да ги вратат они, после и партите овие што се пратени и од СВС и од ВМРО, да ги вратат тие те пари. Еден ген спомнат дека ВМРО правело Скопје 2014. Абе, тие Груевски треба да го депортират и право и Дизово треба да го одведат за тие.
со тоа Скопје 2014. Македонија од милион народ, милионски град, тоа почна да праве и тя, и таа урбана база е поскитно себе тие закон и потекнут на имото и да се поднесат кивишни приеви на тие кирихони да и ин, поготово на онай, како го играче Фриганец и тој Кузманов и тие сите треба да ги уласнат. Значи, по пет стана имат овие што се судиите и и министрите, значи со тоа Скопје 2014 те направеше Чебрен и Галише. Ние пак го направиме Чебрен и Галише. Не се само предвидат. Јас сум еден од осивачите на ВМРО. Јас сум наведен знае да имат Скопјани. Никој не е да ни реали се вите ИГМ. Па такви нас се требат индустријалци. Најголема металска индустрија во Македонија е ИГМ. Нека дојдат од него да учат. И тие двата факултета му кавалят да ги донесат. Технологски ме и металлурски и загрязат шумарски. И нема да има гурни по автобусите во Скопје. И се закрят, че и падат тие професори. Тука и нищо повече. Е, такви нас не требат индустриалци, ке ИГМ. Колко знаят они кое е тие ИГМ? Най-голема метална индустрия. Благодарам, поздрав до вас. Добър ден, повелете. Ќе ве замолам за една мала привилегија. Да, повелете. Значи, вие лично, ако мене ме прозвате како Диме, ја ќе бидам ептен занижен. Најсериозно ви кажам. Затоа што имам целосна почит на вашата интелигенција, на вашата дарба. А ако бидам спомнат од некој искомплексира, со години наназад, па мене ме спомнува како Диме, а он не се при... Ама лично ми е гај. Еве зошто. Тој господи со 500 книги кои што се пофалили во библиотека изгледа и до ден денес ја чита црвен капче. Ама знаете што загрижува? Он веќе е со бело капче. Он е толку влюбен во владата да е спремен да стави бело капче. Ке ве подсетам само нешто за младле што кажа е трагедија што Господ изгледа така им кажал да абстинират од нешто што како млади секојдневно треба да го исполнуваат. Па се јаво еден млад, па со какво задоволство кажуваше за рубини, сафири од Струмица. Секое дуќанче, рубинче и така. Кај се ве молам, почитувам водителу, каде е Тошковски, Ташковски, ве молам. Го легна вашиот колега новинар, албанец од Македонија. Што направи? Го направи овој резил во Струмица. Што направи? Секој ден се пука. Секој ден се тепа. Секој ден излив на бес, незадоволство. До кога? Па вие многу добро кажете за бомбата. Балансер, бадан. Па каков балансер? Ние сме за вулканизер. Секој ден издишуваме низ дупките, што не ги приредува Мицковски. Благодарам, ви благодарам. Да, ви благодарам ете ова како реплика на тоа што гледачот беше спомнат предходно, но ете, затоа и би замолил да не да нема спомнување, токму и за да не се навлегува во реплики, контрареплики до објаснување, освен ако не се суштински, ако не се процедурални што би кажале, ако не се поврзани со темата, е тука, ајде, во ред, добро, не само во ред, добро дојдено е да полемизираме и да ги вкрстуваме аргументите, но не со оние ете лични карактеристики, тогаш веќе одиме на сосема друга страна и спротивно од она што треба да биде. И секако и резултатите се контрапродуктивни. Добар ден, повелете. Добар ден. Да, повелете, добар ден. Ако сме малце, баре малце искрени, ако слушате го овај Диме, тој е нонстоп надвор од сите теми. Нонстоп. И благодарение на вас се одржава со неговиот цинизам цело ова време. На некој перфиден начин ќе ги изврти работите, ќе ги изврѓа сите вон темата, особено кон Мицковски, што нас не ни смета, збори си ти слободно колку сакаш. Меѓутоа, ти си стално вон темата. И ако некој перфино вреѓа, то си ти. И тука да не се лажи. Ми за да се вратиме на темата,
да не ги правиме овие емисии лично препокуен, така и овој со, со центарот на, на Македонија. Од ВМРО-овци било такви, ќе изнапрат некои комбинации и после да јас не реков така, не мислев така. Мислите бе лоши, сте изборате, цело време вредјате на перфиден начин. Вие сте тие. Е сега, што ќе ни направат, велите вие? Ништо, ништо повеќе до нашо ние самите си направивме. Со таа криминална приватизација. Тука е болката на македонскиот народ. Тука се тие сите црни пари, што дојдеа во Македонија, што ден денес му е вадат душата на, на македонскиот народ. Тука се. А од друга страна, сето тоа беше поможено од странците. Тие не втурнаја во таа криминална приватизација, за да бидеме кредитно зависни од нив. За да можеме до ден денес да, да бараме кредити, за да градиме тие исти фабрики, што нашите татковци и дедовци ги градеа. Од нив живееше Македонија и Југославија. Кои дали се сеќавате кога Груевски ги исплати овие од ММФ, се налутија. Не ќе ме били да не исчисти, да имате чисти рачуни, него сакаме да, да сме лечни должници кон нас. И уште најважно, СФРЕ, колку и да е фалиме дека убо живееме, заврши со 25 милиарди долг кон странци. Е тука беше тој луксуз за убавај, убавај од живот наш во таа Југославија. Значи не се плашите, ништо нема да ни направи. Така, благодарам ве, поздравувам. Но добро, она што велите, дали ММФ и така натаму требало, сакале да, да се вратат и така натаму, па, но тие не прифатили како и да е веќе. Тоа се се организации од тип на банки, тоа е еден вид глобална банка и сега јасно е дека тука веќе ако сте земале, тоа е земено под одредени услови, клаузули и тие нерадо одстапуваат од тоа. Така да во тој контекст или не земате ништо, или ако сте земале како од банка, тие ги диктираат правилата на игра. Е, потоа вие ви се смениле околностите, еве за среќа да речеме, па можете, сакате го вратите кредитот одеднаш, тие со право може да ви кажат и велат, зависно велам од тие договори, е, не може договорот, вие ќе враќате на 10 години, ба не, сакам да вратам веднаш. Еве, по 3 месеци имам пари. Не може. Вие сте подпишале таму дека со камата ќе враќате. И тоа е тоа, значи, не можете да ги менувате. Затоа тогаш нема ниту да земете. Ако зимате, впрочем, велам, како и овој сега, унгарскиот кредит, тоа се тие услови. И мислам услови, не само камата и рок на враќање, грейс период и слично. Сега не можете вие ниту да го барате да ви го скратат, ниту да ви го продолжат. Тоа е и нема што, затоа велам, тоа се правилата на игра. Повелете, добар ден. Здрави сум. Да, здраво, повелете. Да не се повторувам со некои претходни колеги, каде се парите, од кога е извршено овој финансиски геноцид, пароцид, разбирливо да кажем да разбират сите, пароцид, после да фекат криминална приватизација, колку пати да ви повторувам. Е уништен судот и затоа е кај нас огромен процент, 80% украдени се од тие монструми парите, кои ќе се вратат и ќе сервисираме на време. А зашто постои меѓународен монетарен фонд? Па да вратат парите да имат обрт, си имат интерес, камата. Ако и доста и можам да речам најразвиените не е хуманитарен земји, тоа е јасно да не е монетарен, не е хуманитарен. Најразвиените земји поземуваат. Зошто? Треба да имат, тие си имат резерви на злато и во пари резерви, тие си ги оплатуваат, а мора да го одржуваат тој максимум, минимум, да речам, едно номинално ниво спрема големината на државата, за секој случај, како осигурителните компании, спрема своите клиенти, бројот на своји клиенти, так, и кои ризици покриват, мора да има резервен фонд за евентуално огромна штета, како да не речем ако покриват и земјотрес, во случај на катастрофи. Значи, мора да имат. Значи, и Англија, и Америка, и Јапонија, и Швајцарија, предпоставувам, позајмува. Ама тие, таму има нормален суд. Не ги злоупотребуваат, не ги крадат, се враќаат парите. Исто порачувам, барам до Меѓународниот монетарен фонд, за ваквите земји кои немаат нормален суд, да постават услови и да дадат во тој рок на договор, ако се вратат 50% од позаемените пари, да се проложи двојно, уште толку години. Што имат интерес камата, зашто да не?
Так? Значи, затоа парите треба да имат обрат, не да, да лежат. Така, ви благодарам, поздрав до вас. Ете, спомнавте и вие и во повеќе набрати ова што го дискутираме, а каде се парите и она што ни го сообштуваат, не е битно кој како, ова не е од сега. Но ова што е најново, ете, најновото владеачко мнозинство доаѓа, констатира, нема пари. Но каде се парите? Ако дојдете, преземете некоја каса и отворите и нема, нема пари, или треба да имате спецификација, кои да е, значи пари кои не се лично ваши, на функција некоја сте. Амбасадор доаѓа, прима предажба на амбасадорско место, истото тоа е. Комплетно со список инвентарски до финансиски, тој предава каде и нека е празна касата, но треба да има отчет. А ако наспроти тоа наследникот доаѓа, отвора и празна каса е, тогаш не може само да каже, па нема пари, наследивме право, празно, не сте наследиле. Мислам во ред наследил, туку тоа се нарекува, тогаш грабеш, па се вика полиција. Тука нема ништо. Аба не е ограбено. А па каде е? Е па дајте тогаш да видиме каде е. Нека се е велам и попусто по промашени инвестиции така натаму потрошени, но мора да се има отчет. Е, ние тоа на назад или не на назад, никогаш не сме го имале. Како на локално, така и на, гледате, и на оба централно ниво. И тоа се само констатации дека работите не од, дури нема ниту отчет. Во таа финансиска смисла. Но до толку повеќе ете битно да се, да се поведе сметка околу тоа, за да немаме ситуации од типот дека, не знам, овој фонд не може да издржи, системот ќе крахира и така натаму. Пари нема, а ништо не отишло за некои покачувања, кои знае какви, или подобрувања конкретни на животот, на стандардот на, на граѓаните. Тоа е суштината. Или да отишло, а да не е соодветно, затоа еве отчет. Инвестиравме за да се зголеми стандардот, ама промашена инвестиција беше, што да правиме, отидоа парите. Нема. Само празно затекнавме. Еве, како и ние празно, веќе е празен термин, мораме да, исцрпен термин од земисијата очи во очи, мораме да завршиме тука. Ви благодарам за вниманието, за учеството, но ние завршуваме со ете сериозен отчет за тоа што изминатите 50-тина и некоја минута дискутиравме на вистина сериозно, обемно. И конструктивно ви благодарам и ве поканувам да останете со Централниот дневник во 17 часот. До видување.